Наставниците се разочарани и гневни на ВМРО-ДПМНЕ, кој во нив гледа евтина работна рака, констатираа денес од СДСМ. ДПМНЕ го погази ветувањето за унапредување на образованието. Секој знае дека нема квалитетно образование без инвестиција во образовниот кадар. Вложувањето во наставниците е инвестиција во иднината на нашите деца, но и на целата држава. Но Мицковски и Јаневска немаат концепт за образованието, ниту имаат намера да ги зголемат платите на наставниците. Повторно, ДПМНЕ во сите работници гледа евтина работна сила. Владата на СДСМ во време на најголема здравствена и економска криза ги покачуваше платите. Со СДСМ, наставниците секоја година во септември новата учебна година ја започнуваа со повисока плата. Во септември 2019 и 2020 година добија покачување од 5%, во септември 2021 година 10%, во септември 2022 и 2023 година СДСМ ги покачи платите во образованието на два пати по 15%. Кумулативно, СДСМ ги зголеми платите во образованието за над 55%.